哦，可以看到了，看到了。Hello, Hello, Ambassador. hello, good evening. Hi, good evening. I first want to apologize that I couldn't meet you today in personal, since, as you know, I'm in self-isolation imposed due to the meeting that I have had with the mayor who came out positive. But just wanted to thank you, at least online, and to send the words of appreciation and gratitude of my government and the citizens for this important donation that was arrived today in Skopje, and which is a reflection of the good bilateral relations we have as countries, but also, I would say, only a follow-up step of the consistent support and assistance that People's Republic of China has provided to this country in the past period. But you know, there is a saying, friends are seen in bad times. So sending the tests today to Skopje in a period when everyone needs it, when there is a scarcity of tests and other PPE or personal protective equipment, it's very much appreciated, and it will be remembered in our bilateral relations. So I just wanted to use this opportunity, at least online, since I couldn't meet personally. I wanted to go to the airport today with you, but due to this situation, I want just to share the government's appreciation very much for this donation. Благодарам, Ексцеленциjo, за овие добри и охрабрувачки зборови. 感谢您这样对我们的激励。 Дозволете да искористам приликата да изразам сочувство и за сите починати од оваа епидемија во вашата држава. 借此机会呢，我也想向您表达，我对中国死去的那些人民的这个悼念。 Да посакам болните да оздрават што побрзо. 病患能够早日康复。 Но исто така да ви честитам за начинот на кој што се справивте со оваа ситуација. 同时，我也非常的祝贺中国能够找到一条快速控制这个疫情发展的道路。 Се обидуваме да учиме од вашите искуства и ви благодариме за тоа што бевте достапни целиот овој период, да имаме блиска комуникација за да размениме искуства како да се справиме со оваа состојба. 我非常高兴能够有这样这个跟您们交流的机会，向中国进行学习，让我们能够更快的克服这场这个疫情的战斗。 Реално ние сме во моментот во состојба која сме некаде на се надеваме на пикот на проширување на епидемијата. 我们认为啊，推测现在我们国家已经到达峰值了。 Така да ова е периодот кога се превземаат најинтензивните мерки со цел да се стави под контрола состојбата, за да може здравствениот капацитет да може да ги прифати сите тие што ќе бидат зафатени со инфекција. 所以我们现在采取的措施是历史上以来最为严厉的，并且呢，我们一方面要保证人民的这个和我们的团结一致来抗击疫情，同时还要保证我们的医疗体系能够经得住这样的考验。 Се обидуваме да го опшириме опфатот на луѓе кои што се тестирани, но се разбира во рамки на достапните тестови кои што ги имаме и во рамки на протоколите кои треба да се тестира. 到目前为止呢，我们是按照国家规定的这种医疗防护规则呢进行测试，对人民进行检测。那么随着中国提供的这些检测试剂再到来，我们会进一步扩大检测范围。 Но се разбира се обидуваме и да ги
употребиме најмодерните протоколи кои што ги превземаме од искуството на другите држави, вклучувајќи и вашата за лекување на болните. 而且我们现在向中国以及这个其他各国学习治疗的经验。 Денеска имав можност на седница на влада да информирам за ова донација која што вашата држава, Народна република Кина, ја донесе во Скопје. 今天呢，我在这个政府会议上已经宣布了，今天会收到这个中国政府的捐赠。 И сакам да уште еднаш да ја пренесам благодарноста и од премиерот и од сите членови на владата и поради тоа што е навремена и поради тоа што во таа донација содржи токму работи кои што најмногу им требаат сега на здравствените работници и на системот за да полесно ја совлада оваа состојба. 我想代表我的政府还有技术总理向中国表示感谢。一方面感谢我们的援助是如此的及时，另一方面你们所提供给我们的正是我们最为需要的，像我们这个医疗系统的一线工作人员最需要的这些东西。 Ова е време кога на тест се ставаат и мултилатералните меѓународни институции, меѓутоа и солидарноста во билатералната соработка меѓу државите. 我们现在的这场斗争呢，我承认，就像您所说的，需要大家团结一致，而且是各个民族团结在一起，不讲这个区分。 Мислам дека денеска ние го положивме овој тест во нашите односи помеѓу двете држави. 我们今天就以我们这场这个捐赠活动证实了这种相互之间的友爱和帮助。 И не случајно на почетокот реков дека ова е продолжение на соработката и помошта што ја добиваме од вашата држава, имајќи предвид дека токму последната донација од 104 амбулантни возила беше токму во делот на здравството кој што очекуваме да се имплементира. 我们看到近期中国是持续不断的对我们国家给予捐助和帮助，特别是在那个爆发之前，还有140辆那个医疗救护车，也都到位了。 Така да само се надевам дека ќе продолжи оваа соработка меѓу нашите две држави и се разбира со во нашите можности ви стоиме на располагање и ние што можеме да помогнеме, бидејќи како што реков, ова е време кога пријателите, државите, земјите се солидаризираат. 基于我们两国之间传统的友谊和这样团结互助的这个感情，我们永远就是无论你们有任何帮助，有任何需要我们帮助的地方，我们随时在线，随时帮助你们。Се разбира, еден од следните предизвици за државата покрај здравствената ќе биде и намалување на влијанието врз социоекономската состојба, бидејќи поради рестриктивните мерки економијата ќе биде првата која што ќе биде таргетирана, односно оштетена од овие состојби. 而且呢，可以预见，我们国家的这个经济肯定会因为这个疫情啊遭到打击，后面的情况不容乐观。 Меѓутоа, тоа сепак е од втор план. Прв план е сега како да ставиме стоп на ширењето, како што во голем дел и вие успеавте, и да ги оздравиме тие што ни се болни. 我们国家还处在中国的第一阶段，就是抗击这个控制疫情的更广泛的传播，而那个中国呢已经进入到第二阶段，就是复工复产的阶段。 Така да уште еднаш во име на владата, во името на граѓаните, ви благодарам за оваа донација и истата ќе биде запаметена од сите нас. 我们也非常希望在中国的帮助下，我们能够尽快进入第二阶段。再一次代表这个政府和人民感谢中国政府给予我们的帮助和援助。 Благодарам. 感谢您。Hvala mnogo. Hvala. 结束吗？结束。Да. Ajde, ubava večer. Da pazite. Pozdrav. 尊敬的布亚尔·奥斯马宁副总理，阁下你好，很高兴啊，今天同你以视频连线的形式举行中国援助白马抗疫物资交接仪式。 Почитуван вице-премиер Бујар Османи, добар ден. Се радувам што се гледаме преку видеоконференција денес.
По повод церемонията за примо предаване на донацията со медицинска опрема от Народна република Кина за Република Северна Македония. 在新冠疫情面前，世界各国命运与共，休戚相关，没有一个国家可以独善其身。中白马两国是好朋友、好伙伴、好兄弟。此前，在中国疫情防控最吃紧的阶段，白马领导人和各界友人纷纷向中国政府和人民表达支持和慰问，中方对此将始终铭记在心。 Пред предизвикот со епидемијата од COVID-19, судбината на сите земји е меѓусебно поврзана. Ниту една земја не може да се справи со ова епидемија сама. Кина и Северна Македонија се добри пријатели, добри партнери и браќа. Во најкритичниот период на превенцијата и контрола на епидемијата во Кина, водачите и пријателите од Северна Македонија ја изразија својата поддршка и симпатија за кинеската влада и кинескиот народ. Кина секогаш ќе го има ова во предвид. 如今白马面临疫情挑战，中方对此感同身受。在自身防控任务依然艰巨、医疗用品依然紧缺的情况下，克服困难，尽己所能。应白马方紧急请求，提供抗疫物资援助。中国国内有关部门和企业通力配合，夜以继日，用近1个月的时间，便筹集了白马最急需的防护服、防护口罩、外科口罩、护目镜、手套、鞋套等医疗防护物资。现在，我代表中国政府向白马政府转交这一批援助物资，协助白马抗击疫情。 Сега Северна Македонија се соочува со предизвикот. Кина е загрижена за луѓето во Северна Македонија кои се борат со епидемијата. И покрај фактот што во Кина собствените задачи за превенција и контрола се уште тешки, а медицинските материјали се уште во недостиг. Кинеската страна успеа да ги надмине тешкотите и да обезбеди снабдување со антиепидемички материјали како одговор на идното барање од страна на владата во Северна Македонија. Релевантните владини агенции во Кина има тесна соработка, а кинеските компании работеа деноношно за да ги произведат идно потребните резерви, како на пример комплети за тестирање, заштитни одела, заштитни маски, хируршки маски, очила, ракавици и заштита за чевлите. Во име на кинеската влада, ја сега ви ги предавам материјалите како помош за владата на Северна Македонија да се справи со епидемијата. 当前，疫情仍然在全球蔓延，世界经济遭遇严重冲击。在前不久举行的20国集团领导人特别峰会上，中国国家主席习近平倡导国际社会坚定信心、齐心协力，共同应对，全面加强国际合作。中国同包括白马在内的中东欧国家，应当增强命运共同体意识，发出风雨同舟、守望相助的信号，争取早日携手战胜疫情，不断深化17+1合作。5月上旬，中国国家卫健委还将举行卫生部长视频会议，邀请白马卫生部长在内的中东欧国家卫生部长参加，协调国际合作，交流抗疫经验，共同维护全球公共卫生安全。Во моментов COVID-19 избива во различни делови на светот, представувајќи сериозна закана за животот и здравјето на луѓето и сериозен предизвикот за економијата. На неодамнешниот вонреден самит на лидерите на Група 20, председателот Си Џинпин ја издакна неопходноста
меѓународната заедница да ја зајакне довербата, да дејства во единство и да направи колективен одговор со сеопфатно засилување на меѓународната соработка. Битката против COVID-19 надера да сме посвесни дека сме во заедничка единица на човечката судбина. Кина и Северна Македонија, како и другите земји од Централна и Источна Европа, треба да направат порешителни напори и да работат заедно со поблиска координација и соработка. Треба да испратиме порака за партнерство, солидарност и взаемна помош, за да обезбедиме рана победа против COVID-19 заедно и да продолжиме да ја продлабочуваме соработката 17+1. На почетокот на мај, Националната здравствена комисија ќе одржи видеоконференција за министрите за здравство на медицинските и медицинските експерти, на која ќе го покани и министерот Филип Че, за да учествува заедно со другите земји од Централна и Источна Европа, за да ја координира меѓународната соработка, да размени антиепидемички искуства и заеднички, да го заштити глобалното јавно здравство. 此次疫情爆发以来，中白马双方始终保持密切沟通与合作。中方在向白马提供力所能及援助的同时，还向白马卫生部和疾控部门提供了防控方案、诊疗方案等技术文件，并以视频会议等形式分享抗疫经验。当前，白马抗疫仍然面临不小的压力，中方愿同白马人民共克时艰，并肩抗疫，积极探讨在常态化疫情防控中采取灵活多样形式，推动双边互利合作不断向前发展，更好造福两国和两国人民。 Од испуфувањето на COVID-19, ние одржувавме тесна комуникација и соработка. Кинеската страна, давајќи целосно помош на македонската страна, истовремено сподели технички документи за клиничките протоколи за превенција и контрола, како и за диагностицирање и легување, и го сподели своето искуство со Северна Македонија преку видеоконференција. Во моментов, Северна Македонија се уште е под голем притисок на епидемијата. Кинеската страна е подготвена да ги надмине тешкотите и заедно да се бори против епидемијата. И ние сме подготвени да ги истражиме различните методи за промовирање на меѓусебната корисна соработка за време на епидемичката состојба, со цел да им бидат од корист на двете наши земји и народи. 疫情爆发以来，副总理阁下非常辛苦，现在又不得不在家里隔离。我向你和你的家人表达最诚挚的问候，也希望能通过你向白马政府同仁及公众表达亲切慰问和坚定支持。目前，白马政府采取的防控措施积极有效，白马民众高度的团结应对疫情挑战。相信在白马政府的有力管控下，富有智慧、活力的白马人民一定能够早日取得抗击疫情的最终胜利。谢谢。 Почитуван вице-премиер, вие работевте деноношно од испуфнувањето и сега мора да работите од дома за време на карантинот. Јас би сакал да искажам искрено почитување кон вас и вашите семејства и исто така љубезно да ве замолам да ги пренесете моите срдечни поздрави и силна поддршка до нашите колеги во владата, докторите и медицинските сестри во првите борбени редови и на луѓето од Северна Македонија. Владата на Република Северна Македонија презема ефикасни мерки за контрола на епидемијата и народот се бори против епидемијата со солидарност. Верувам дека под силно водство на владата, мудрите и посветени луѓе во Северна Македонија ќе победат во борбата против епидемијата што е можно поскоро. Благодарам.